Учесницката во реалното шоу Операција Триумф Нина Петковиќ Женовиве ужива во убавините на Македонија. Таа за прв пат е во Скопје, но незината посета овој пат вели дека е повеќе приватна отколку работна. Поздрав свим гледацима телевизија А1, ексклузив. Дивно се сетам, да, први пат сам, на жалост, први пат сам у Македонији. Имам доста родбине у Македонији, дошла сам да их посетим и да се мало прошетам, мало и да радим. Че повеќе приватно од колку работно во Македонија овој? Па овај пут ето зашто сам мало промишлен пјесму, да се мало видим са свима вама, али такође и да посетим ту моју родбину и овај да видим све лјепоте Скопја. До сад нисам била у другим градовима, али следеќи пут кад дођем баш само туристички, онда ќе да искористим прилику да посетим све. Оваа година на фестивалот Песна на Медитеранот во Будва, Нина се замина со прва награда од публиката. Да, узела сам прво место, и тој заквалјучи мој публици, пошто е публика на крају гласала и она ја одлучила, така ја увек кажам да е моја победа, победа и моја публика, и то ми е јако драго. Каде е турнејата на Операција Триумф, на сите учесници на Операција Триумф? Па, управо е завршила турнеја Операција Триумф у Црној Гори. Обишли смо читаво Приморје и неке градове на сјеверу. Таман кад е завршена турнеја, ја сам дошла у Скопје, така да мислим да се планирало сад, да сад се планирало неке свитке у Србији, колко сам ја опучена, а и бит ќе ја и у Македонији. Мислиш ти за сите оние караници кои што беа во оте бендот, пример, мега четворицата учесници? Па не знам, за сад знам да Сајко, како што и ви знаете, ние у оте бендот ради сад соло концерте, а знам да нјих тројца сад су на овим концертима, на турнеји, пјевали заедничките пјесме и мислим да ќе наставите тим радом, тој е колко ја знам. Што каже и самата, најмногу се држи со Александар, дали може би во иднина ќе очекуваме и некој дует од вас двајца? Па, ево, тој е еден разлог због кој сам овде, планирали смо да урадимо еден дует. Имали смо веќе неку понуду, сад чули смо неке пјесме, така да не могу да кажам да радимо веќе на томе, али припремамо терен за то. Може би песната ќе биде токму некој македонски композитор или ќе биде? Па, могуќе да ќе бити македонски композитор, да. Јас сум Нина, а вие гледате А1 ексклузив.